Здраво, јас сум Петар Петровски, роден 1989 година во Охрид, имам веќе 31 година и сум супруг и татко на едно дете. Се занимавам со Data Science, или поточно кажам во таточен научник. Пред 7 години учествував во сообраќајна несреќа, каде што ја изгубив левата нога. Бев итно пренесен на травма, каде што таму беа установени тешки телесни оштети на мене. Пред сообраќајната несреќа, животот ми беше како и на секој студент по Скопје, дојден, сака да има време и да учи, да шета, да се забавува, нели? Така да можам да кажам дека сите тие точки сум ги исполнил. И имав едно нормален балансен тек на животот, каде што спортував, често оде во теретана, организиравме фудбали, кошарки, такви ствари, али најчесто бев, ја посетував теретаната, каде што тоа ми беше најголемата спортска активност, да кажам. И мислам дека докторите кажа дека една од причините што горе-долу са тешка телесна повреда сум добил, али можело да биде пострашно, сето тоа се занемарило ради ето таа некоја повисока мускулна маса која што сум имал во тој момент. Точно после 4 и пол месеци јас отидов во Славеј за да земам мерка за првата протеза. Се сеќавам после 2 недели и 3 се јавија Славеј, готова ви е протезата. Јас во меѓувреме само дома седев, никдека не одев. Со никого не разговарав освен со моите и тогаш веќе не ни примав ни посети ни ништо. Седев дома, лежев, гледав филмови, играв игри, мислев дека тоа е тоа. Месец и пол може да помине, аз протезата не ја ставив. Седев дома и мислам дека веќе гледав кај моите дека не ми е едноставно што јас седам дома и што не се мрдам едноставно. И пробува на секакви начини да ме натера додам, али единствената причина која што мислам дека почнав да станав за прв пат да одам некаде беше жена ми. Мислам тогаш ми беше девојка. И се сеќавам прво излегување со протезата ми беше на штаки. Каков таков тоа е, отидов и искрено тогаш изгубив пола од срамот кој што го имав. И реков тоа е, како сака нека ме гледаат луѓето, пошто нели секој пат е тоа, не е проблемот што како одиш, зошто одиш, проблемот е и ќе те видат луѓево на шо личиш или такви ствари. Али ето, пола од срамот што го имав тогаш го изгубив во тие моменти и како што собрав храброст ги оставив веќе тогаш и двете штаки, почнав додам без помагала, додатни помагала и одлучив да се заминам Скопје да си ја продолжам работата која што ја имав предходно. Јас видов дека нешто може, али не знаев колку. И одлучив да видам докаде можам да го истерам сето тоа. И затоа буквално се случи еден пресврт на мојот мајндсет тогашен дека може нешто повеќе, не треба да се седи дома, нема да се останеш со родителите да живееш во Охрид. Туку ето, можеш да се вратиш барем до некаде назад. Колку е тоа, одлучив да видам докаде можам да стигнам. Не се откажувајте и никогаш не знаете што може животот да ви донесе.
Да, можда е сега тешко, но ќе биде подобро. Ево, гледајќи ја мојата приказна, се е можно. Значи, најбитно од се е начин на кој размислувате и борбата сама со себе. Значи, самите со себе ви е најголема борба. Кога тоа ќе го пребродите, аз мислам дека се може да направите.